Централен дневник на Кајадан, добро вечер, почитувани гледачи. Ова се настаните кои го одбележаа денешниот ден. Интензивно се работи на рестарт на Киро Кючук. Новите собственици најавуваат почеток на производството во месец март. Унијата на млади сили при Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Велес ги промовира 20-те мерки за млади. Подготовките за одбележување на Свети Трифун во Полнек. Интензивно се работи на рестарт на Киро Кючук. Новите собственици најавуваат почеток на производството во месец март. Бројот на вработени засега е 50-тина, но од компанијата велат дека бројката ќе се зголеми со отпочнување на производствениот процес. 50-тина дена од отпочнување на процесот на ремонт на фабриката за тули во Велес, работите видливо напреднати. Од Euro-Brick Company велат дека се одбива според планираното. Комплетно се врши обновување на машините, а поставени се нови дифузери. Припреми и работа имаше доста во груба преработка, заменети се сите кошулици на сите вајаци за груба преработка на самата глина. Активности има околу санација на постоечката печка, сушарата во самата фабрика, репарирање на сите вагони кои ни се потребни за работа на истата печка. Бројот на вработени за сега е 50-тина, но оваа бројка од компанијата вела дека ќе се зголеми со отпочнување на производствениот процес. Во моментов имаме 50-тина вработени кои се сите пријавени во завод за вработување, редовно се исплаќаат личните доходи. Тој број ќе го задржиме се до завршувањето на ремонтот. После тек од март месец, кога ќе почне самото производство, таа бројка ќе се дуплира, може и повеќе, негде околу 120 луѓе би работеле во првата фаза со отпочнувањето на првиот погон со работа. Паралелно со подготовката за отпочнување на производствениот процес, Кочов вели дека се зголемува и бројот на компаниите кои се заинтересирани за продажба на познатата велешка тула. Интересот е доста голем, има и нови купци, има и доста старите купци што биле во фабриката, така да мислам дека самиот квалитет на нашата цигла, на нашата роба, ќе си го најде правото место на пазарот и мислам дека би се вратиле повторно како лидери на глинена индустрија во самата држава. Месец март е засег оптимален рок кога од погоните после неколку години застој ќе испаднат првите печени тули со знакот на Киро Кючук, но сега како собствен производ на Euro-Brick Company. Унијата на млади сили при Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ во Велес денеска ги промовираше 20-те мерки за млади. Мерките беа објавени од страна на лидерот на партијата Никола Груевски. Унијата на млади сили при Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Велес, покрај своите редовни активности, ги промовира 20-те мерки за млади кои беа објавени од страна на лидерот на партијата Никола Груевски. Целта на акцијата е доближување на мерките до младите велешани, на кој начин да ги користат и кои би придонеле за подобрување на нивниот живот. Фокусот на ВМРО-ДПМНЕ е се токму младите луѓе, вели Живека Транджиев, председател на УМСА Велес. Можеме и комотно да се пофалиме дека и Велес доби директни инвестиции токму од тие проекти кои што нели ќе се реализираат во наредниот период. Па тука еве би го спомнали оној проект нова библиотека која што ќе се изгради во градот Велес, која што ќе биде со капацитет од 100 до 150 места со дополнителни 10 компјутери со кој што ќе биде опремена самата библиотека. Велес ќе биде дел од 18-те градови во земјава во кои ќе се изградат дополнителни фитнес зони. Предвидено е во земјава да се изградат и 150 малски баскет игралишта, проект кој произлезе од трибините кои ВМРО-ДПМНЕ ги организира во земјава. Собирањето на идеи преку директни средби со граѓаните за оваа партија е пракса која се спроведува во минатото, а ќе продолжи и во иднина.
Но огромно задоволство на љубителите на адреналинот, скейтерите, байкерите и ролерџиите од идната година ќе добијат своја каче за рекреација, каде ќе се забавуваат, спортуваат и тренираат. Изградбата на ваков скейт парк во Кавадарци произлезе како идеја на младите кавадарчани. Градот на виното и грозијето идната година ќе добие скейт парк, кој ќе може да се користи за возење на скейтборд, ролери или велосипеди, а ќе се користи и за разни други културни случувања или спортски надпревари. Ова вчера го обелодени председателот на ВМРО-ДПМН е Никола Груевски, објавувајќи 6 нови проекти наменети за младите. Изградбата на ваков скейт парк во Кавадарци произлегала како идеја на младите кавадарчани. Па добра идеја. Имаат место повеќе да се... Забава, рекреација. Па сигурно, да. Имаат место повеќе за рекреација. Да, секако. Мислам дека ќе биде добро тоа. Има занимација, предесе. Тоа е благодет. Скейт паркот ќе биде направен по сите европски стандарди. Како што најави председателот Груевски, реализацијата на проектот изградба на скейт паркови е на Агенцијата за млади и спорт. Во овие паркови ќе има повеќе рампи за возење и скокалници, кои ќе можат да се користат. Скейт паркот ќе биде изработен со специјална подлога, мазен специјален бетон поради поголема безбедност, водотпорен мазен неклизачки шперт и дрвена ко-конструкција. Кога станува збор за државни пари во Општина Кавадарци, беше изградена спортската сала во рамки на училиштето Димката Ангелов Габерот. На огромно задоволство на љубителите на адреналинот, скейтерите, байкерите и ролерџиите ќе добијат своја катче за рекреација, каде ќе можат да се забавуваат, спортуваат и тренираат. Со изградба на овој скейт парк, истовремено ќе се излезе во пресред на спортските потреби на љубителите на овој спорт од нашиот град, пред се на нашите млади сограѓани. Во информативната емисија Отворено за која ќе се емитува вечерва во 21 часот, анализа на моменталната политичка состојба. Аналитичарот Сашо Кликовски, говорејќи за она што не обкружува, вели дека на Македонија и се потребни избори веднаш. Значи, назни се потребни избори што поскоро, со пречистен избирачки список, што сите страни, клучни страни што ќе чесуват изборите, ќе биде доволно на кој да е датумот, ги призна резултатите на изборите и честитаат на другата страна. Ние не смееме да се откажуваме 24 април пред време, бидејќи ми се чини ке се обавиме пак и после ке касниме и за било кој друг темин. Мислам дека во моментот треба да се работи максимално ефикасно, максимално ефективно. Говорим за ДИК и за институциите кои треба да го помогнат ДИК, да се направи се што може да пречистувањето на списокот се одвива забрзано. Нека помина 2-3 недели од работата на ДИК на пречистување на списоците. Пред распуштањето на собранието, нека се направи некоја нова проценка дали се стасу или не. Меѓутоа, од сега да се калкулира со нови датуми, мислам дека повторно ќе доведе до една релаксација, пошто ние имавме доста големи празнини кај што никој ништо не работеше, пошто се занимава со други прашања. Значи, мора да се задржи нивото на мобилизација на ДИК, да работи до последниот момент како да изборите ќе видат на 24 април. Ако не може да постигнат, најбрзиот можен датум после 24 април мора да видат изборите. Општина Росоман започна со поставување ново осветлување со LED. Пробно ќе се постава 22 нови сијалични места за проверка на квалитетот на осветлување и заштедата на електрична енергија. Пробните сијалични места се на улица Маршал Тито и Пролетарска. Подготовките за празникот Свети Трифун во Полнек, манифестацијата недела на виното во Општина Неготино ќе започне на 12 февруари, а мустрите од вино и ракија треба да се достават до 11 февруари. Од 12 до 14 февруари во Општина Неготино ќе се одржи манифестацијата недела на виното, која се одржува во чест на празникот на лозарите и винарите Свети Трифун.
Традиционално ќе се избираат најубави вина и ракии од индивидуални производители, настан кој традиционално се одржува секоја година, а наградите на најдобрите им се доделуваат на централната прослава на градскиот плоштад на 14 февруари в недела. И оваа година на задоволство на посетителите кои се очекува да ги има во голем број и од сите краеви на Македонија, на градскиот плоштад ќе бидат поставени промотивни штандови на кои ќе се служи храна и вино. Организаторите информираат дека секој производител потребно е да донесе по две мостри од иста сорта во просториите на Општина Неготино, на третиот кат кај лицето Ивица Златковиќ. Учеството на надпреварот за избор на најубави вина и ракии е бесплатно, а донесените мостри ќе ги оценува стручен тим од енолози од Сдруженијето на енолози на Република Македонија. Нови проекти за 2016 година, подржани од Министерството за култура, најави министерката Канческа Милевска, за дел од нив во прилогот на колешката Илица Радевска. Заштита на нематериалното културно наследство и неколку проекти од музичката дејност дел од годинешната програма на Министерството за култура за Општина Неготино. Во програмата е предвидена и реконструкција и осовременување на изложбениот простор во музејот, санирање на депото, како и конзервација на средновековен накет од локалитетот Крстевеке, село Корешница. Од друга страна, пак во 2015 година заврши конзервацијата на 9 икони во Црквата Свети Атанасиј во село Богомила, проект на Валешкиот музеј. За 2016 година, од страна на Министерството, се најавени неколку ископувања во археолошкиот локалитет Била Зора во Свети Николе. Министерката Елизабета Канческа-Милевска во емисијата «Отворено за» истекна дека поголемиот дел од владетелската палата од 14. век пред нашата ера е веќе истражена. Таму веќе има поголем дел од владетелската палата истражена, која што е од 4. век, нели? Пред наша ера и каде што интензивно се работи во таа насока, го истакна како доста значајно и на вистина успеавме да издвоиме поголем фонд на средства се со цел оваа година интензивно да се доистражи таа владетелска палата и сепак да се продолжи во другиот дел на самиот локалитет. Министерството за култура и локалната самоуправа имаат одлична координација во поглед на реализираните проекти кои досега се извршени во археолошкиот локалитет. Навистина успеа да го ограда целиот локалитет инфраструктурно, да има поврзување, значи патека која што води до самиот локалитет, табли, соодветни табли каде што за сите посетители доста е значајно да прочитаат нешто и се со цел при самото влегување или да се запознаат со локалитетот, така да како приоритет е земен за оваа година. Покрај овие, предвидени се низа проекти кои до крајот на оваа година ќе бидат реализирани од страна на Министерството за култура. Издадени 3256 потврди на мигранти во изминатото денонокие. Министерот за одбрана Јулевски изјави дека Македонија заслужува членство во НАТО. Вести од Македонија. На 3256 странски државјани им се издадени потврди за искажена намера за поднесување барања за признавање право за азил во последното денонокие. Како што информира Министерството за внатрешни работи, од нив 1516 се државјани на Сирија, 904 државјани на Ирак и 836 државјани на Афганистан. Од почетокот на годинава, потврди им се издадени на вкупно 63402 странски државјани. Најбројни се државјаните на Сирија, Афганистан и Ирак. Во изминатото денонокие до секторот за азил не се поднесени барања за признавање право за азил врз основа на предходно издадена потврда за искажена намера за поднесување барања за признавање право за азил. Од почетокот на годинава до секторот за азил, барања за признавање право за азил поднеле 10 лица. Македонскиот министер за одбрана Зоран Јолевски во текот на посетата на САД во Белата куќа се сретна со Целестер Валандер,
специјален советник на председателот Барак Обама и директор во Советот за безбедност на САД, а во Стејт департментот Сохоит Ји, заменик помошник секретар за Европа и Евроазија. На одвоените средби министерот Јолевски и соговорниците разменија мислења за интеграција на Република Македонија во НАТО, за реформските процеси во армијата, како и за безбедносната состојба во регионот на Југоисточна Европа и пошироко, соопшти македонското министерство за одбрана. На средбата пак во Пентагон на Јолевски со директорот за Русија, Украина и Евроазија, Лаура Грос, станало збор за реформските активности во Министерството за одбрана. Директорката Грос порача дека САД продолжува да ја поддржува Македонија на патот кон полноправно членство во НАТО. Откриени се првите случаи каде официјално причина за смрт бил вирусот Зика. Најмалку 11 загинати во земјотрес во Тајван. Свето денеска. Три лица починале како последица од вирусот Зика, откако им се развило невролошко пореветување, информираат властите на Колумбија. Ова воедно се првите случаи каде официјално причина за смртта бил вирусот Зика. Денес исто така за прв пат вирусот беше пронајден активен во примероци од плунка и урина. Во контекст на ова, 25 милиони долари за 6-месечна програма за борба против вирусот Зика ќе побара Светската здравствена организација. Дел од овие средства ќе бидат наменети за студии дали вирусот се пренесува и преку сексуален контакт и преку трансфузија. На бремените жени во погодените држави мора да им се обезбедат советувалишта и технологии за да бидат информирани за да донесат соодветни одлуки, вклучително одлука за абортус, јавија западните медиуми. Во силниот земјотрес што синоќа го погоди јужниот дел на Тајван, загинаа најмалку 11 мина, меѓу кои едно бебе и едно дете, соопштија локалните власти. Се предпоставува дека 30 на луѓе се наоѓаат под урнатините. Околу 800 војници заедно со припадниците на спасувачките екипи и кучиња трагаат по преживеаните. Земјотресот предизвика уривање на најмалку 4 згради, од кои една од 17 катови. Околу 230 луѓе се спасени од подурнатините, додека 380 лица се повредени во земјотресот. Силниот земјотрес беше со интензитет од 6,4 степени според Рихтеровата скала. Епицентарот на земјотресот е регистриран на 25 километри јужно од градот Јуждинг. Ракоматарките на ЖРК Вардар лесно и убедливо славеа во пресметката против Савехов, триумфирајќи против шведскиот представник во Лигата на шампионите со резултат 37:25. Гер во првиот меч од оваа група на денешната програма славеше на ЦСМ Букуреш со 28:22. Па така Вардарки го скокна романскиот представник и моментално се трето пласирани во групата. Во продолжение за останатите вести од спортот. Екипата на Куманово со триумф над Фени Индустри го освои 16-тото коло од домашното кошаркарско првенство. Со 82:74 Кумановци ги надиграа Кавадарчани. Гостите го отворија мечот со поените на Тубак, а кошаркарите од редовите на вице-шампионот брзо одговорија, па го презедоа водството. Игра со наизменично предавање на водството покажаа двете екипи во вториот период, кој заврши со минимално водство 2 поени за Кавадарчани. Со поените на капитенот Костовски и Жарко Ракочевиќ, Куманов успеа да направи пресврт во последната четвртина, а конечниот резултат беше 82:74. Главната улога на паркетот за домакинот ја имаше Александар Костовски, кој над преварот го заврши со постигнати 26 поени, 2 скока и 6 асистенции. Карло Враговиќ повторно ја диктираше играта на Кавадарчани и го заврши мечот со 19 поени. Утре Кожов ги пречекува соколите од Карпош, додека во понеделник работнички му гостува на Бест. Рундата ќе заврши во среда кога МЗТ Скопје ќе ја пречека Струмица.
Денвер Нагетс и Чикаго Булс одиграа интересен надпревар синоќа во НБА лигата, во кој Негетс стигнаа до триумф од 115-110. Гостите од Чикаго водеа со 14 поени на почетокот до последниот период, но на крајот Денвер беше тој кој се радуваше на победата. Галинари беше расположен кај домашните со 33 поени, додека кај Чикаго предводеше Дерик Роуз со 30 поени и 9 скока, дополнети со 8 асистенции. Лос Анджелес Клиперс очекувано со 107-93 триумфира против Орландо на гостински терен со 21 поен на Пол, како и 20 поени на Редик. Мајами со 98-95 славеше на гости кај Шарлот, воден од Двејн Вејд со 22 поени, а сосема неочекуван пораз доживеа Кливленд на домашен паркет од Бостон со 103-104. Ниту Леброн Джеймс со своите 30 поени не му помогна на Кливленд да го избегне поразот. Гостите ги предводеше Томас со 22 поени. Во синокешните надпревари, уште Атланта славеше со 102-96 против Индијана, Вашингтон со 106-94 ја победи Филаделфија, а Јута со 84-81 беше подобра од Милвоки. Бруклин конечно победи славејќи против Сакраменто со 128-119. Сан Антонио пак стигна до победа во Далас од 116-90. Нью Йорк Никс на домашен терен загуби од Мемфис со 85-91. Денес имавме претежно сончево време со максимална дневна температура до 10 степени. Да ги погледнеме деталите за наредните денови. Ова беше се за денес. Јас ви посакувам пријатна вечер.